Ce ați spune, pot fac parabă. Нашето зашлунување во НАТО не зависи само од Република Македонија. Согласно формулата од Букурешт од 2008 година, зависи и од Република Грција, зависи и од тоа колку брзо ќе успееме да ги тргнеме дополнителните критики што ги добивме од самитот во Варшава. Во делот на одговорност, владење на правото, слобода на медиумите, тие прашања беа споменати. Затоа, мислам дека клучното прашање не е толку кога, дали ќе биде побрзо, дали ќе биде на среда, но клучното прашање е сакаме ли ние, како општество и како нација, да си ја затврстиме еднината, да поминеме една линија од која што нема да има враќање назад и каде што нема да прашуваме секој трет ден дали ќе не биде и што ќе биде со Република Македонија. We know your path to NATO. Знаеме дека вашиот пат кон НАТО е понекогаш фрустрирачки, но вие издржавте. Тука е и поддршката од јавноста, политичките партии и сите етнички заедници за ваше членство во НАТО. И се надеваме дека ваквиот став ќе продолжи. Ние ве поддржуваме и се надеваме дека еден ден ќе можеме да ви посакаме добре дојде како на нова членка на Алијансата. Членството во НАТО на земјата ќе ја овозможи да действува во една безбедна средина за да може да се посвети на реформската агенда која и предстои во наредните години.